Виното, радост или жалост за душата? Виното е радост за срцето и утеха на душата ако се пие умерено и на време. А жалост е за душата кога многу се пие, кога се пие со страст и гнев. Книга Мудрост Сирахова, 31-ва глава, 33-ти и 34-ти стих. Виното само по себе не е зло. Кога се пие умерено и без претерување, тоа може да донесе радост, дружелюбивост и утеха за човекот. Но кога се пие без мера, поттикнато од страст, невоздржаност или гнев, станува причина за жалост и духовна штета. Светото Писмо често нагласува дека човекот треба да биде господар на своите желби, а не нивни роб. Затоа вистинската радост не произлегува од прекумерното уживање и насладување, туку од умереноста на секој план во животот. Виното е радост за срцето и утеха на душата ако се пие умерено и на време. А жалост е за душата кога многу се пие, кога се пие со страст и гнев. Книга Мудрост Сирахова, 31-ва глава, 33-ти и 34-ти стих.